Благодарам, потпретседателе, почитувани пратеници, почитувани медиуми. Со одлуката за измена на одлуката за утврдување на надоместоците што Агенцијата за супервизија на капитално финансирано пензиско осигурување ги наплатува од друштвата, Службен весник на Република Македонија 36/13 и 51/14, имено според член 56 став 3, точка Ж од Законот за капитално финансирано пензиско осигурување, работењето на агенцијата се финансира од надоместоци што агенцијата ги наплатува од пензиските друштва, вклучувајќи ги тука и другите надоместоци, освен тие наведени во законот, чија висина ја утврдува Советот на експерти и агенцијата, на која согласност дава Собранието на Република Македонија и истите се објавуваат во Службен весник. Оттука, со одлуката за измена на одлуката за утврдување на висината на надоместоците, што агенцијата ги наплатува од друштвата, се брише подточката Г од точката 9 од ставот 1 од член 1 од одлуката, според која агенцијата наплатува од пензиското друштво надомест за пристап кон информацискиот систем на агенцијата во висина од 30.000 денари еднократно. Со одлуката се додава нов став 3 на член 1, според кој агенцијата наплатува надомест за пристап кон информацискиот систем на агенцијата, и тоа од друштвата за управување за задолжително и доброволни пензиски фондови во висина од 100.000 денари месечно, друштвото за управување задолжителни пензиски фондови во висина од 80.000 денари, ова е поединачно, друштвото за управување со доброволни пензиски фондови во висина од 20.000 денари месечно. Согласно ова се смета дека се работи за големо покачување на износите на надоместокот што Агенција за супервизија за капитално финансирано пензиско осигурување ги наплаќа и треба да се ревидира одлуката за надоместоците што ги наплатува од пензиските друштва и врз основа на тоа да се намали висината на надоместоците со цел да се избегнува оптоварувањето на системот со непотребни трошоци. А во однос на претходната точка, висината на месечниот надомест што Агенцијата за супервизија на капитално финансирано пензиско осигурување ги наплаќа од пензиските друштва за 2022 година останува на 0,8%, како што и беше до. Благодарам. Благодарам. Реплика, членот на Советот на експерти.